Иако среде работна седмица, денешниот верски празник Свети Симеон го празнуваа голем број верници од Осоговието и од Кочанско, кои се собраа на голем народен собор во истоимениот манастир кај селото Костиндол. Црниот планински пат, по кој мораа да поминат, не ги спречи да го посетат еден од најстарите духовни храмови, кој низ годините бил сврталиште на верниците. Доминантен по својата градба, манастирот ги воодушевувал верниците тогаш и сега. Денешното празнување помине во духот на манастирската традиција со палење свеки, молитви, веселба и празнични наручек за здравје. Бобче, за здравје, за манастирчето, да бидеме живи, здрави. Се составу, што треба се стави у манджето, убава ке. Благослови тоа за манастирчето. Во длабочината на неговите темели извира кладенче со лековите вода, која им помага на многу страдалници. Значењето е многу добро, како што е мојот татко е градил на овај манастир. И мојот татко многу... Ја лично те водичка си зимам. Најништо... смиреност, релаксација, волја имам да работам, имунитет, сила ми дава и тоа. Овој манастир е граден 1933 година. Па тука е бил некој си поп од Блатец и е поминал тука со муле и му панде капата. И на тоа место речел, ќе се прави манастир. Божи знак да се прави манастир, да. И овој манастир е познат по лековита водичка за слепи луѓе. Инаку ми привлекува и манастирот и целиот овој прошлост затоа што одека сум роден. И корисна прилика секој пат кој ќе можам да дадам, поготово на овој денешен ден, последните 15-ти на години сум постојано овдек. Реков овде ги поменав детските години, во близина на манастирот и училиштето, кај што ги стегнав првите... Ја стегнав писменоста, научив да учам да пишувам првите знаења, да. Некна со една жена разговарах, она ми кажуваше, вика 3 години детето не ми се дојде. Ни ми се јави ни да го жалам, ни да не знам вика што да правам за тоа дете. И вика отидох вика на Свети Симеон, помолих се, вика со љубов, со вера и вика вечерта детето си дојде, вика. Толку е вика цели ден, само со вера и со љубов. На денешниот ден, односно на 1 септември, Светата црква го празнува и споменот на преподобниот Симеон Столпник, кој еве ние денеска се наоѓаме токму во храмот, односно во манастирот посветен на овој светител. Според родот тој е сириец, живеел во втората половина на 4-тиот век и во првата половина на 5-тиот век, а неговите родители христијани биле прости, сиромашни луѓе, а Симеон во своето детство пасел стада на овци. Начинот на кој живеел му бил овој. Цела ноќ и денот до 9 часот тој се молел. Од 9 часот до заодот на сонцето ги поучувал дојдените и слушувал прозби, потреби, утешувал натажени и со силата на молитвата лекувал болни. Починал на 1 септември во 460 година во длабока старост. Главно, да не пропуштиме срдечно и честно да му се молиме на Бога, да бидеме трпеливи во нашите односи кон луѓето, да покажеме внимание, сочувство, христијанско човеколюбие. Ако го исполнуваме ние, ќе бидеме мали подржувачи на прекрасниот столпник и ќе имаме право смело да ја опатуваме кон него молитвата. Преблажни, преподобен Симеоне, моли го Христа Бога да ни ги прости гревовите нам, кои со љубов го празнуваме Твојот свет спомен. Манастирот Свети Симеон, како што го именуваат локалните жители, ја немал среќата како другите во овој регион, за да се развива и прерасне во голем манастирски центар, првенствено поради непристапниот пат. До пред 2-3 децени овде можело да се пристигне само пешки со коњи и магариња. Сега пристапниот пат е прооден, но без асфалт, што од време на време им создава проблеми на намерниците.